Здраво на сите, јас сум Джелан Велио. Кој е виновен за јавна соба и што треба да се прави? Денес тема на гласни идеи е случката што ја разбранува јавноста, односно позната како јавна соба. За тоа кој е виновен, како да се превенират ваквите појави и одговорност на државата, ќе разговараме со Катерина Иванова. Здраво Катерина, добро дојде во гласни идеи. Здраво на сите. Како што кажа и Джелан, јас сум Катерина. Сум веќе долгогодишен активист на теми како што се женските права. Генерално работам на теми кои пробуваат да го уништат сексизмот кај нас, ама не многу успешно. Така да денес ќе се зборнеме малку повеќе околу how to се ова. Те благодарам уште еднаш. Првото прашање ми е, според тебе, кој е виновен за ваквите појави како јавна соба? Тука многу е тешко да го бараме виновникот, ама од друга страна е многу лесно. Можеме во конкретниот случај, ако гледаме како судска постапка, да кажеме многу отворено дека се самите членови на групата, но мораме да ги бараме корените малку подлабоко. Што мислам по тоа? Ова општество е така дизајнирано, особено нашето ултрапатриархално балканско општество, да буквално прави една особено плодна почва за вакви појави. Така што најголемиот кривец тука би го рекла недостатокот на образование, недостатокот на емпатија, што е една чума кај нас, недостатокот на апсолутниот недостаток на почитување едни кон други како човечки битија, а уште помалку како жени, мислам, ние како жени не можеме да замислиме почит од прва рака. Можеме да замислиме од втора рака нешто како да имаш дечко па да почитам ради дечкото. Тоа е тоа. Добро, според тебе која е причината што мажите објавуваат фотографии, да кажам, од нивните поранешни партнерки или сегашни, или па имаше и такви случаи каде што симнувале фотографии од социјалните мрежи и ги објавувале. И сега мене многу ми е симптоматичен овој случај, што ги тера нив да го прават ова? Ото гледаме типична психологија на насилник. Ова можеме да го видиме во било кој случај на сексуално насилство или вознамерување. Никогаш не се работи околу тоа како провоцирала жртвата или нели провоцирала во наводници, како таа се облекла или што направила. Секогаш се работи за надмоќ. Затоа што оној кој е насилник во случајот има потреба да манифестира својата моќ, својата надмоќ над жртвата со тоа што ќе направи некој такво недело. Со тоа буквално од една страна себе се омоќува, со тоа што одзима некако од дали е тоа сексуалната моќ на другата особа која е оштетена во моментот, дали било каков друг вид на моќ. Зборуваме тука буквално за однос помеѓу жртва и насилник. Секогаш е динамиката на моќ. Да, и јас мислам кога го составува прашањето, тој одговор го доби во себе дека најверојатно помоќно се чувствуваат кога го прават тоа. Сега друга причина има сигурно зошто има потребно тоа да го чувствуваат, ама понатаму ќе го дискутираме. Сега околу ова случка со јавна соба, јавното мнение се подели, мислам постојат како по три поголеми групации. Има луѓе кои што ги оправдуваат девојките, нели, што ставале, да речам, несоодветни, во наводници несоодветни фотографии, ги оправдуваат и ги криват момците или мажите, не знам што ги објавувале тие фотографии. Има луѓе па кои што ги криват девојките кои што ги објавувале фотографии, демек еве се тие провоцираат, па зошто се бунат, а ги оправдуваат мажите, бидејќи се испровоцирани, демек тоа морало да го направат. Има група на луѓе кои што причината ја барат во недостатокот на ова едукативно образовниот систем и во самиот систем. Само интересира каде ти се пронаоѓаш твоето мислење во овие три групации? Ја би се ставила во две тука. Би барала вината апсолутно во мажите кои ги споделувале овие содржини, но и како што кажа во образованието. Зошто? И не викам образувајте се ќерките, најмалку. Го барам во образованието затоа што низ целото наше постоење мажките деца во ниеден момент не се учени да бидат предпазливи, да имаат почет, туку се учени дека имаат моќта, едноставно. Дека они се тие кои
се доминантниот вид, да речеме, во синџирот на исхрана, и дека жената е некој вид на нивен посет и секогаш жената се става во однос со мажот. И ева многу кога гледавме кога ги бранеа жртвите, многу често се доаѓаше со до некаде погрешен пристап со тоа што се вика ева тоа може да биде утре твоја мајка, ќерка, сестра. Језда да, тоа е удрина емоција, е доста за жал окей тактика кај нас, тоест функционална, но не треба да биде таа, бидејќи жената не е само мајка, ќерка, сестра. Жената е жена пред се. И е човечко битие како и секое друго и да не е мајка, сестра и ќерка. Апсолутно, да. Значи, да, имене тоа ми беше проблематично, бидејќи ако е демека твоја мајка, ќерка, сестра, окей, треба да ги сватиш, а ако немаш ти мајка, ќерка или сестра, значи треба да се однесуваш како се однесуваат тие што ги објавуваат фотографиите. Тука јас сакам да надополнам нешто за моето размислување каде ја се барам кривицата. Се разбира дека нели во секое дело или недело како што кажа, и самиот учесник е виновен. Значи си сноси и лична одговорност, бидејќи системот исто да кажам до некаде влијае врз сите, но сепак има и лична одговорност, кој што некои избират тоа да го прават, а некои не го прават. Но сепак според мене темелите на кои што почива ово општество се трули. Значи од самиот почеток, значи не знам, од пред илјадници години, значи жената секогаш била да кажам по-ниско од мажот, дури религиски кога го гледаме тоа, така е објаснато или од реброто на мажот настанала жената, не знам што така натаму. И самиот тој факт создава размислување кај мажите генерално дека жените се треба да бидат подчинети и дека постојат само за задоволување на нивните потреби. Сега тоа е малку пософистицирано, као не е како порано, не знам, жената е само машина за раѓање или треба дома ти готви, чисти, пере и така натаму. Сега е пософистицирано во смисла на еве жените имаат декларативно права, нели право на глас, кои што права се добиле низ многу тешки борби. Но мислам дека се уште апсолутна рамноправност меѓу мажите и жените, особено во нашето општество, не е постигнато. И мислам дека ваквите појави многу извират од самата таа нерамноправност, бидејќи многу ретко жената се, како да кажам, се перцепира како индивидуа. Јас мислам тоа сум го доживеала така на тој софистициран начин, да кажам, кога почнав да се бавам со, да кажам, не политика, туку почнав да се градам или своји политички размислувања и во некои дебати кога учествувале само мажи и јас како жена, кога сум кажала нешто, пак тоа било како, демек, окей, да, така е, ама знаеш во погледот им се гледа дека као женско ти си демек што разбираш, као ти можеш не знам, тоа домакинскиот дел да го кажеш во тоа, не методологијата да ја развие. Значи, мислам дека баш еден текст имав напишано за тоа, на тоа алудирав дека жените многу повеќе треба да се борат за тоа да на мажите им стане јасно дека ние интелектуално, значи сме на исто рамниште со нив и дека тоа треба да се цени, а не за мене да е право успех, за мене дека сум успела да одам во ноќен клуб, пример. Бидејќи за жал многу девојки, особено кои што доаѓаат од позатворени средини, каде што патриархатот вирее буквално, мислат дека се еднакви со мажите поради фактот што еве имаат право да се образуваат, имаат право да излегуваат, но повторно во дискусија тие се перцепирани како жени. Значи, тоа ми е најголемиот проблем кога дискутирам со некој, сакам да ме перцепира како човек, а после жена. И мислам дека натаму треба да се насочува борбата за, да кажам, полната рамноправност на жената. До некаде се согласувам, само што тука би додала дека кога зборуваме за ваква борба, за извини, куќата. Кога зборуваме за борбата за родовата рамноправност, мораме да зборуваме во секој поглед. Не можеме да си ги бираме битките, бидејќи ако еден фронт е малку послаб и другиот ќе ослабе. Мораме да ги за тоа ја прави борбата толку тешка, што мораме да одржуваме милион фронтови одеднаш. И ако се фокусираме само на еден, на сите други 900 ќе ослаби борбата. Да. И ќе ослаби самиот отпор, ќе, како да кажам, ќе ни влезат у првите линии. Затоа сметам дека овој интерсекционален феминизам е она што мораме да го одржуваме во живот и да се бориме на апсолутно секој фронт, колку и да е тоа тешко.
Да се бориме и за правото да можеме да идеме од дискора, да се бориме и за правото да бидеме интелектуално еднакви, перцепирани еднакви. Еднакви сме, само перцепцијата е. Да. И кога ќе застанам јас како жена, што викаш, во било каква дебата од политички карактер, да не бидам јас перцепирана како ај ради реда да ја изслушава. Да, апсолутно. Што срамота да кажеме дека нели не ни е баш Таквото мислење не е битно, да. Апсолутно. Добро е зборувавме да кажем за општествените причини горе-долу што доведуваат до вакви појави, но што е со институциите? Зошто институциите навремено не реагираа? Нели ова прв пат со јавна соба се дознаа некаде пред една година, ако не се лажам, имаше тогаш пријави така натаму, после се направила нова група, институциите нели како и секогаш не реагирале. Дури има некои спекулации, значи не сум ги проверила, дека припадници на МВР, односно полицајци, учествувале во таа група и праќале фотографии од нивни колешки. И сега како мене тоа ми е безвезниот факт, значи, ние бараме помош од полицијата, а самата полиција тоа го прави, односно самата држава, самиот систем. Значи, баш некаде на еден транспарент има видено држава што угнетува, држава што силува. Буквално со тоа се соочуваме. И сега како ние да се избориме? Како да очекуваме помош од таквите институции? Тука мораме да сватиме дека институциите не се посебен ентитет од нашето општество, ако треба да бидат нели некој корективен ентитет, не се. Туку се еднакво, дури можеби повеќе дел од овој опресивен патриархат. Дури повеќе преди самата нивна улога на таа моќ што ја имаат. Значи, тука мораме да сватиме дека ако просечниот граѓанин кај нас има некој, да кажам, ужасен менталитет у однос на жената, таа институција има 10 пати полош. Апсолутно. Тоа го гледаме во мал милион сведоштва што искочија деновива за како полицијата третира жртви. Значи, сум имала и лични искуства, каде што кај мене мало пробавме да пријавиме манијак, што нема девојка што живее центар Карпош, Кисела вода, што не знае како изгледа гол. И полицијата ни кажа мора да направи нешто повеќе. Што повеќе треба да направи? До кога треба да чекаме? Како? Дека тој треба да мањакот дека треба да направи нешто повеќе. Да. Значи ако се направи кривично дело, значи ако нападне некој, тогаш ќе превземат нешто. Да. Тоа е проблемот со превенцијата, значи нели старите викат подобро да се лечат туку да се спречат туку да се лечи. А кај нас не се спречува, туку се лекува понатаму. Моја другарка имаше проблем пред не знам 10 години, кога така бевме 18 години имавме. Со еден така и пишуваше пораки, СМС пораки во тоа време, ја вознемируваше, отиде во полиција во Битола да пријави и тие праша колку години има, таа кажа 18, као веќе прва сум на факултет, ово она, и полицијата и кажа оди дома учи. Да. Као што ти е учи, дека студентите треба да учиш, не да се бави со тоа. А усвари таа е вознемирувана во моментот. Да, јас полицијата е најголемиот целувач кај нас, институциите се најголемиот целувач кај нас. Бидејќи упорно ни докажуваат дека да се биде жена во ова општество, значи не да се биде граѓанин од втор ред, туку воопшто да не се биде граѓанин. Да. Јас би рекла дека не само институциите, дека туку системот целува, бидејќи тие институции се производ на тој систем. Само системот ги одржува и таквите ликови во полицијата, и таквите институции и така натаму. Добро, Катерина, мислам горе-долу зборувавме што како, само интересира перспективи, бидејќи тоа е најбитно. До сега се случи што се случи, треба да бидат санкционирани тие што нели учествуваа во ова случка, но што понатаму? Значи, бидејќи ако не се направат корените промени, повторно ќе има јавна соба. Еве, викат на Телеграм групата ја исклучиле. Но на друга социјална мрежа ќе направат, на друга платформа ќе направат групата. Или не мора да ја направат, значи на кафе кога излегуваат, може да се покажуваат фотографии. И што? Значи, според мене треба да се чекор понатаму во свеста да се оди, но како до тоа? Вака, сега ова што беше спомна, се затвори групата. Ова е најголемиот пиреј во нашата мала државичка.
Значи, Петр Андреевски не мислел на нашата македонштина голема и националниот идентитет, него мислел на нашиот кретенски менталитет. Значи, еве веќе искочија информации дека има мал милион нови јавни соби. Така. Значи, и тоа и на Телеграм, и на сосема други социјални мрежи. Да. Сега, тука прво што мора да се направи, тоа по најбрза постапка можна, е да се донесат нови регулативи во кривичниот законник, затоа што нашиот кривичен законник е за срамота. Нашиот кривичен законник е толку застарен, е толку сиромашен, што не само што не дава никаква заштита. Ако убаво се изанализираат самите негови закони, ќе се види точно дека жената не е граѓанин тука. Дека жената нема никаква правна заштита тука. Да. Дека е маргинализирана максимално. Сега, она што треба да се направи е тој кривичен законник да биде што е можно построг за вакви пристапи, како прв чекор. Понатаму да се казнат сите овие што биле во јавна соба и слични други, затоа што не може, мене многу ми сметаше изјавата на Заев конкретно, излагајте од јавна соба за да не ве казниме. Тоа го каже. Да. Значи, сега јас идам да оплячкам банка, ако ги вратам парите, нема да сносам одговорност? Страшно. Така му доаѓа. Па тоа е системот дека ги создава таквите. Значи, страшно. Кога првиот човек на државата го кажува, тоа е алармантно. Да. И она што исто така мора да се направи и да се работи деноноќно максимално на тоа е образованието. Значи, мора да ги искорениме овие ужасни, одвратни патриархални вредности кои доведуваат до ова. Тоа, според мене, ќе се направи со сексуалното образование, ама дефинитивно пилот програма во 4 школи е супер прв чекор, ама не е доволно. Секаде мора да го има, секаде околу нас да биде тоа и да сватиме дека јебига сите сме тука граѓани од прв ред. Не може кој како сака, кого сака да третира. Точно. Да се надоврнам за законот, што каже треба да се промени. Да, многу закони треба да се променат, но најчесто проблемот се јавува кога можете да имаш и одличен закон, но да не се почитува. Значи, кај нас најчесто се среќаваме со тоа, со непочитувањето. Пример, законот за заштита, се не знам точно како се викаше, законот за животните, нели животните имат права на живот, ово, на благосостојба, не знам што. Имаме таков закон. Да, не е многу прецизиран, но не се почитува. Значи бевме сведоци на пред неколку години во Девар Мало беше куќе убиено со секира. И што? Ништо. Значи без разлика дека законот постои, значи треба да се спроведуваат. Ама тука се отварат други прашања кога прекршок ќе направи некој моќник, тогаш никогаш законите за него не важат. Значи овој проблем со јавна соба уствари ги отвара сите проблематични, да речем, дупчиња во системот кои што ако ги споиме, убаво ги разгледаме, сваќаме дека самиот систем значи е трул до сршта. И не може во трул систем да израснат да кажам нормални индивидуи. И затоа јас пишувам дека овие, значи што го прават ова, до некаде се производ на системот, но до некаде сепак секој си има и лична одговорност. Затоа треба да се санкционирани. Но пример за да не станат повратници, бидејќи нели според еве ти си правник, знаеш кога некој оди во затвор, оди таму да се ресоциализира, за кога излезе од затвор да не го повтори делото. Сега со овие луѓе треба да се работи, да има некоја ресоциализација во таа област, да им се помогне некако, не знам, психолог, некој педагог, појма немам. Значи за помалите, ако има и деца помали што учествуваат таму, и педагог може да работи со нив, да им се објасни дека тоа не е во ред да го прават, бидејќи што еве да речеме некој ќе го казнат, парична казна, може богата и родителите му се богати, ќе платат казната и никому ништо. По 2 години пак ќе учествува. Значи мора тие да сватат дека ова што го прават е проблематично. Значи од таму треба да почне промената. Според мене. Тука гледаме проблемот во институциите. Кај нас нема казнено-поправни институции, има само казнени. Да. Кај нас поправниот момент во казнено-поправни институции не постои.
Кај нас во затвор можеш само да станеш поголем криминалец од сите трауми што ќе ги доживееш таму, затоа што тоа се субстандардни, не само субстандардни, супер збор за условите што постојат таму. Да, Значи, страшни се. Тие луѓе воопшто не се третирани како луѓе. Значи, кога имаш проблем во општеството, не го отсекуваш, го поправаш, го лечиш. Па точно затоа постојат затворите, нели? Вика, нели, она имаш едно кривичното дело е сторено веќе, тоа нема што да се прави. И сега да, човекот ќе се казни, но во тие години што одлежува, тој треба да излезе како на некој начин да кажем како прочистена веќе индивидуа од таму. Значи во светот по затвор има библиотеки, кај нас не знам дали постои такво нешто, не знам дали има библиотека во нашите затвори. И плюс да условите што ги кажуваш, плюс мислам дека има еден казано поправен дом во Тетово ли беше, во Гостивар ли беше, не знам, каде што одлежуваат казни, мислам, малолетници, и таму не треба според мене тоа да изгледа како затвор, туку бидејќи тие се малолетници, тие значи деца цел живот го имаат пред себе. Буквално со нив најмногу треба да се работи, бидејќи сгрешиле, да направиле нешто и најчесто нивната грешка е поради тоа што можеби доаѓаат од дисфункционални семејства, па тоа ги натерало, не знам, да украдат нешто или да направат нешто друго, и сега тука државата апсолутно, значи нормално држава зборувам, треба да навлези за да изгради од нив индивидуи. Но тоа не се случува, тие деца обично продолжуваат со тоа, стануваат криминалци, па потоа ги гледаме на вакви некои случаи се појавуваат и мислам дека цел круг е тоа. Дефинитивно кај нас секогаш се оди со она теорија дека криминалецот се раѓа, наместо дека криминалецот се ствара од општеството. Да. Секогаш. И тоа ни е клучниот проблем во општеството. Затоа што општеството ствара све што е труло во него. Апсолутно. Тоа. Немам друго што да додадам, Катерина, ако ти имаш нешто да додадеш, повели ми дека така среда кој може. Да, за протестот. Нормално ако немате симптоми, дојдете со маски, заштитени, дезинфицирани. Да, ти благодарам. Значи, Катерина што присуствуваше. Да. Мислам дека беше така кратка, но плодна дискусија. Допратме некои, да речем, проблематични моменти во општеството. Почитувани гледачи, благодарам и вас за вниманието. Значи, во среда, кој датум е тоа, мислам... Трети, така? Значи, на трети во среда во 14:30 часот ќе има протест, ќе се одржи пред МВР, за нели да се побара одговорност и постапување од институциите во врска со ова случка, па кој што нели може, сака, може да дојде да поддржи протестот. За повеќе емисии следете на YouTube каналот Гласни идеи.